Во ова издание на неделната хроника на Прва Скопска, во која се потсетуваме на настаните кои беа актуелни и ја одбележаа неделава што изминува. Ке гледате. Град Скопје ќе набавува нови 40 екоавтобуси, со кои ЈСП ќе заштеди 900.000 евра. Комплетно се реконструираат улиците 3 и 5 во Петровец. Со грантови, Општина Газибабе ќе ги мотивира младите да ги реализираат нивните идеи. Градот Скопје почна постапка за набавка на нови 40 еколошки автобуси на газ за потребите на ЈСП Скопје. Како што информираше денеска на пресконференција градоначалникот Петре Шилегов, тендерот се очекува да биде распишан на есен, а договорите за новите автобуси да бидат подпишани до крајот на годината. Во тендерот ќе бидат вклучени и зглобни автобуси со капацитет од 150 патника, кои на дневна основа ќе штедат околу 60 евра, што на годишно ниво ќе значи 40.000 евра од еден автобус или од 700 до 900.000 евра вкупна заштеда. Вчера официјално започна постапката на начин што Управниот одбор по поддршка на јавното сообраќајно претпријатие во поддршка со град Скопје започна постапката за добивање на кредит од Европската банка за обнова и развој во висина од 10 милиони денари со 1% камата, 3 години грејс период и 7 години на отплата, а за кое што задолжување ја добиваме и државната гаранција. Бидејќи е утврден начинот на финансирање и динамиката на целата оваа постапка, очекуваме дека есенва со консултантите од ДБРД ќе го распишеме тендерот за набавка на автобусите, а договорот ќе биде потпишан за новите автобуси од прилика до крајот на оваа година. Предноста на новите автобуси е што значително ќе го намалат загадувањето на воздухот и што трошат двојно помалку. На нашето прашање дали 40 автобуси ќе ги задоволат потребите на ЈСП и што ќе се случи со актуелните даблдекери и нископодни автобуси, Шилегов потенцира дека постепено ќе работат на комплетна нивна замена со нови автобуси на газ. Потребата за набавка на нови автобуси, како што рече, се јавила како резултат на честото расипување на автобусите, кои беа набавени пред само 7 години. Автобусите на газ се покажаа како енергетско ефикасни автобуси. Споредбено со потрошувачката на старите дизел автобуси, овие автобуси трошат речиси двојно помалку и при тоа разликата во цена е 3:1 во полза на природниот газ. Најголемата предност која што ја имаат овие автобуси е што емитуваат значително помалку PM10 честички во амбиенталниот воздух на Скопје. За дури 90% емисијата на штетни гасови е помала од дизел автобусите. Нашата цел е 2/3 од автобусите да бидат зглобни, нископодни, а остатокот да бидат единични автобуси, исто така нископодни. Еден автобус од зглобните во моментот, значи од тие што ќе ги набавуваме, собира или може да пренесе околу 150 патници. 82 патника е капацитетот на скапоплатените кинески дизел автобуси што се расипуваат и кои што очигледно не ги задоволуваат потребите на нашите граѓани. Агенцијата за финансиска поддршка и рурален развој денеска објави оглас за рурален развој на кој можат да аплицираат сите општини во Македонија, а единствен услов е да немаат активен проект од ИПАРД програмата. Министерот за земјоделство Љупчо Николовски и директорот на платежната агенција Николче Бабовски денеска на пресконференција ги повикаа градоначалниците да подготват квалитетни проекти и да аплицираат на огласот. Огласот кој е објавен денеска ќе трае 2 месеца до 31 август. Трите мерки, содржани во огласот чија цел е реализирање капитални инвестиции и рамномерен регионален развој, се подобрување на условите за живот, обнова и развој на селата, како и зачувување и унапредување на традиционалните вредности. Преку овие мерки овозможуваме подобрување на моменталната состојба во руралните средини и достоинствен живот за граѓаните во овие средини. Општините имат можност да подготват проекти за инвестиции во локалната патна инфраструктура, мостови, канализациони системи,
добиточни пазари, домови на култура во руралните средини, реконструкција на селски улици, уредување на излетнички места и инфраструктурен пристап до овие објекти, како и други видови на инвестиции во руралните средини. Со цел ефикасно искористување на овие мерки и реализација на овој тип на инвестиции ќе се обезбеди солидна урбана и транспортна инфраструктура во и вон руралните населени места. Ќе се решат проблемите од комуналната и патна инфраструктура. На овој начин директно придонесуваме за подобрувањето на условите за живот на граѓаните и позитивно влијае на развојот на сите економски активности во овие средини. За средствата од трите мерки, освен општините, може да аплицираат и центрите за развој на планските региони, а за третата мерка и Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот, како јавното предпријатие Македонски шуми. Со мерката за подобрување на животот во руралните средини стојат на располагање по 20 милиони денари за секој еден добар проект. Со ова мерка можат да аплицират општините за поврзување и изградба на регионални или локални патишта од 5 до 7 километри, изградба на водовод и канализација, обновување на младински културни центри, добиточни пазари и друго. Во мерката обнова и развој на селата исто така стојат на располагање 20 милиони денари за секој еден апликативен проект. Со ова ќе се изврши реконструкција и изградба на селски улици, изработка на детални урбанистички планови, реконструкција или изградба на плоштади во руралните средини. Со мерката за чувување и унапредување на традиционалните вредности во руралните средини, општините ќе можат да аплицираат со проекти во висина од 15 милиони денари и наменети се за инфраструктурно поврзување со објекти од културно наследство, уредување на излетнички места, озеленување на површини покрај природни езера или магистрални патишта во руралните средини. Со доделување грантови во висина од по 100.000 денари, општина Газибаба за прв пат стартуваше со поттикнување и развивање на иновативноста кај студентите. Целта е студентите рационално да го искористат своето време додека студираат и професионално да се развиваат преку овие проекти. Грантови добија 2 проекта, и тоа иновативен модуларен уред за контрола на наводнување на група студенти од Земјоделскиот факултет и проектот Зелена лична карта на дендропаркот од Шумарскиот факултет. Градоначалникот на општина Газибаба Борис Георгиевски истакна дека овие проекти ќе имаат значаен придонес во развој на општината и задржувањето на младите. Реализацијата на ваквите проекти во иднина значително ќе придонесат во развојот на општината. Газибаба како општина продолжува со поддршка на проекти за сите области. Од овие причини сакаме како општествени одговорни луѓе и јас како градоначалник да продолжиме со мотивација кон младите се со цел да ги поддржиме нивните проекти во сите области. Веќе поддржавме 3 стартап фирми кои што ја уживаат нашата поддршка. Секако, со ова сакаме да ги мотивираме младите во осмислување и реализација на нивните идеи за решавање на невработеноста, отварање на сопствени компании, како и проекти кои што нудат семено земјоделско стопанство. Се со цел младите да не останат во општината, нивните идеи да ги препознаеме и истите да ги реализираме се за подобро на самата општина. Иноваторите средствата ќе ги добијат во 2 дела. 50% ќе добијат пред имплементација на проектот, а другата половина откако истиот ќе биде завршен. Крајниот рок за реализација на проектите е 30 октомври оваа година. На јавниот конкурс кој беше објавен на 12 април се пријавија 3 факултета од Газибаба, и тоа Факултетот за туризам и бизнис логистика, Факултетот за земјоделски науки и храна и Шумарскиот факултет.
Град Скопје објави оглас преку кој бара економски оператор за проширување на испитувањето на загадувањето на амбиенталниот воздух од согорувањето на дрвото како средство за затоплување. Испитувачот кој ќе биде одбран за да ја прави анализата ќе добие 1.694.915 денари, а време траењето на договорот треба да изнесува 14 месеци. Кандидатот треба да има акредитирана лабораторија за технички испитувања и соодветна опрема за мерење на PM10 честички и мерење на концентрацијата на левоглукосан во тој состав. Анализата во 2016 година спроведена од страна на градските власти потврди дека најголемото загадување на амбиенталниот воздух во главниот град е последица само од начинот на кој се затоплуваат домакинствата. Тогаш екологистите реагираа дека е добро што за прв пат по толку години градските власти јавно проговорија дека начинот на кој се затоплуваат домакинствата е најголем причинител за загадувањето на воздухот, па во таа насока апелираат државата да ги понуди најдобрите алтернативи за да се спречи овој проблем. Општина Петровец интензивно работи на подобрување на патната инфраструктура на својата територија. За таа цел во тек се градежни активности за комплетна реконструкција на две улици во населеното место Петровец. Станува збор за улиците 3 и 5, кои биле направени пред 30 години од само придонес на жителите. Вкупната должина на улиците изнесува 726 метри, а покрај улиците ќе се направат и тротоари. Градоначалникот на општина Петровец Борче Митевски истакна дека по завршувањето на реконструкцијата на овие две улици, градежните работи ќе продолжат на изградба на локалниот пат во Ржаничино, кој ќе се спои со гробиштата и манастирот Пресвета Богородица. Општина Петровец започна со темелна реконструкција на улиците 3 и 5 во населено место Петровец. Средствата се обезбедени од ЕУ ИПА фондовите во висина од 260.000 евра. Вкупна должина на улицата е 726 метри, ширината ќе биде 5,5 метри и исто така ќе имаат двете улици ќе имаат и пешачки патеки. По завршување на улицата 3 и 5 одека во населено место Петровец, веднаш ќе продолжиме со изградба на улица во населеното место Ржаничино во вкупна должина од 740 метри, која ќе го спојува населеното место Ржаничино со манастирот Пресвета Богородица и гробиштата во населено место Ржаничино. Таму исто предвидено ние да имаме и паркинг простор за некаде околу 60 возила. Средствата за реконструкција на улиците 3 и 5 во Петровец и патот во Ржаничино се обезбедени преку ЕУ ИПА инвестицискиот фонд. Купниот износ на проектот за подобрување на патната инфраструктура изнесува 260.000 евра. Во рамките на оваа програма, општина Петровец доби право да користи 195.000 евра за имплементација на проектите за реконструкција на улиците и истиот ќе биде кофинансиран од националниот буџет во износ од 65.000 евра. Јавното комунално предпријатие Газибаба започна со монтажа на корпи за отпадоци и клупи во населбата Хиподром. Покрај поставувањето нови корпи и клупи, ќе се врши санација и на постоечките. Во текот на денешниот ден е започната монтажа на над 45 корпи и над 10 клупи, како и санација на повеќе од 15 веќе постоечки клупи. Исто така, јавното комунално предпријатие Газибаба во текот на оваа недела ќе изработи нова фонтана која уредно ќе биде поставена на автобуската постојка, која ќе функционира на посебен вентил, како би се спречило неконтролирано одливање на водата. Од јавното комунално предпријатие Газибаба информираат дека и понатаму продолжуваат со изработување урбана опрема во рамки на можностите на работилницата на предпријатието и монтажа на истите во останатиот дел од општината. Исто така упатуваат и апел до граѓаните на општина Газибаба за чување, коректно однесување кон поставената опрема и нивна хигиена. Од ЈКП Газибаба информираат дека денеска за прв пат ги пушти во употреба новиот багер и камион Кипер на пределот Турбарево Ергеле за расчистување на каналот и создавање на корито за истиот. Акцијата ќе продолжи се до комплетно расчистување на каналите и пуштање во повторна употреба. Во општина Петровец во тек е изградба на уште една пешачка патека со која ќе се зголеми безбедноста на пешаците.
Во моментов се работи на изградба на пешачка патека покрај регионалниот пат Р103 и беше повеќе од неопходна заради изголемената фреквенција на возила. Оваа пешачка патека, која ги поврзува населените места Петровец и Ржаничино, е во должина од 1920 метри, а средствата се обезбедени од Светска банка. Градоначалникот на општина Петровец Борче Митевски истакна дека оваа патека ќе им послужи на повеќе од 620 деца безбедно да стасаат до училиштето. Започнаме со изградба на нова пешачка патека од центарот на населено место Петровец до излезот на населеното место Ржаничино во вкупна должина од 1920 метри. Пешачка патека ќе биде со широчина од 1,5 метар. Беше неопходна за овој дел од населените места Петровец и Ржаничино, бидејќи знаеме дека тука имаме школа каде што учат повеќе од 620 ученици. Средствата се обезбедени од Светска банка во знак на добра соработка, на реализиран проект кој го реализираме со изградбата на основното училиште Коча Рацин од Петровец. Ни доделија 4,5 милиони денари и ние ги насочиме токму овде за изградба на пешачка патека и се вклопува, значи ново школо и децата да имаат да одат по нова пешачка патека во новата учебна година. Пред околу месец и половина заврши реконструкцијата на патниот правец Ржаничино-Катланово во должина од 5,3 километри, која започна во октомври минатата година. Па токму поради ново асфалтираниот пат, бројот на возила кои гравитираат низ оваа општина е многу зголемен. Па токму поради тоа, како што рече градоначалникот Митевски, мора да се направи и оваа пешачка патека. Art of Living Биошоп центар за ајурведа, јога и медитација и програмата на Звездички организираат донаторска акција за прибирање на средства за набавка на безглутенска и безказениска храна и спроведување на едукација за користење на ваквиот вид на исхрана. Овие производи ќе бидат донирани на семејствата со деца со посебни потреби, кои ги вклучуваат следниве состојби: аутизам, АДХД, дисфункционален развој и останати состојби кои имаат препорака и потреба за менување на исхраната во овој правец. Според организаторите, акцијата се организира со цел да им се помогне на овие семејства, бидејќи потребата за ваква храна е една од поважните аспекти во третирањето на овие состојби, а воедно и помош на семејството во едукација за начин на подготовка на овие производи, кој понатаму треба да остане како константен начин на исхрана за децата. Во состав на оваа акција ќе се одржат и работилници од страна на познат нутриционист со долгогодишно искуство во работа со деца со вакви состојби, едукативни работилници, работилници за самопомош и запознавање на семејствата со општите информации за посебноста на ваквиот вид на исхрана и подготовка на сите производи кои ќе бидат во пакетот со производи. Како што соопштуваат организаторите, целта е да се соберат средства за набавка на пакети со храна во вредност од 3000 динари по пакет за најмалку 50 семејства, а донациите може да бидат во форма на прехранбени продукти или парични средства. Донацијата на храна може да се остави во продавницата на Art of Living на улица Свети Климент Охридски во Скопје. Преку системот за донирање вишок храна Сите-Сити се донирани 5 тони вишок храна или 16.000 оброци до социјално загрозени граѓани. Од Ајде Македонија истакнуваа дека ова представува најголема донација на храна досега. И заедно со оваа донација, досега се донираат 9 тони храна или 28.000 оброци до социјално загрозени граѓани. Оттаму ги повикуваат сите општествено одговорни бизниси да го следат примерот на компанијата во Италија која е донатор на дистрибуираните оброци, да се вклучат со донирање наместо да ја фрлаат храната, бидејќи таа им е исклучително потребна на илјадници социјално загрозени граѓани. Воспоставувањето на првиот систем за донирање на вишок храна во Македонија, Сите-Сити, го создаде Ајде Македонија со поддршка на швајцарската амбасада во Македонија, УСАИД, Мировниот корпус, Националниот демократски институт и Публицис.
Со два концерта на градскиот дувачки оркестар при МКЦ и културно-уметничкото друштво Китка, синоќа свечено беше отворено културното лето Три круши 2018. Дувачкиот оркестар при МКЦ и понуди на публиката незаборавно доживување. Од сцената на Три круши одекнаа светски популарни музички хитови во нивна адаптација. Потоа следеше голем концерт на културно-уметничкото друштво од Рачево Китка, кој настапот го започнаа со изведба на нивното традиционално оро Драчевка. Следниот настан од Три круши 2018 е закажан за вчетврток, кога ќе настапат Александар Митевски и диџеј Фичо. В петок Дани Димитровска со бенд, а сабота е резервирана за целовечерниот концерт на Миле Кузмановски. Инаку на отворањето на културното лето му предходеше уште еден настан кој се одвиваше во попладневните часови. Во паркот Шопен се одржа хуманитарна коријада на која посетителите купуваа од изложените бели пичива, изработени од активот на жените пензионерки од Киселавода, а собраните средства од продажбата се наменети за хуманитарни цели. Тоа беше се за оваа емисија, а вие следите ги и понатаму неделните прегледи на вестите.